последнава година многу често го добивав прашањето што е тоа што Северна Македонија може да го понуди на НАТО. И денеска сме практично на местото кое што го дава тој одговор. Воениот полигон Криволак е одличен ресурс за нашата армија, меѓутоа воениот полигон Криволак ќе стане одличен ресурс и за НАТО алијансата. Со инвестициите кои што веќе ги правиме, со модернизацијата која што ја планираме и со своји сили, и со поддршка на американската армија, убедена сум дека армискиот полигон Криволак ќе биде најдобриот полигон за вежби на НАТО на европскиот континент. И ова не се оценки кои што доаѓаат од нашата армија, туку ова се оценки кои што ги добив од страна на повеќемина американски и НАТО експерти. Денеска покажуваме дека нашата инвестиција е видлива. Покажуваме колку се важни инженериските единици во рамките на армијата, кои практично врз база на сопствени сили успеваат да градат инфраструктура на Криволак. Со оваа инфраструктура ќе ја зголемиме мобилноста во рамки на полигонот, меѓутоа и ќе го зголемиме капацитетот за изведување на вежби, кои што навистина ќе бидат во ранг кои другите земји не го имаат, ниту пак можат да си го дозволат. И јас очекувам дека ова ќе биде ресурс за нашата армија, ќе биде ресурс за НАТО, но ќе биде ресурс и за локален развој, бидејќи со можноста за изведување на големи вежби, овдека ќе имаме и поголема потрошувачка и поголем интерес од страна на повеќе НАТО армии. Сакам да им честитам на инженерците, денеска видовте овде и многу искусни и многу млади припадници на инженериските единици, практично цел месец живеат овде, работат и благодарејќи на новата механизација успеваат со своји ресурси, без набавки, без приватни фирми, многу побрзо да ги реализираат овие задачи. Едниот ваш колега искоментира дека побрзо се вршат работите отколку во нормални околности. Тоа е точно кога армијата има прво луѓе и второ има опрема да тоа го сработи. И јас сум убедена дека оваа модернизација прв пат ќе можеме да ја видиме колку го зголемува капацитетот на Криволак следната година со најголемата европска вежба Defender, од која еден дел ќе се одвива и кај нас. Ќе обезбедиме повеќе армии тука, ќе имаме неколку сојузнички армии како гости, меѓутоа ќе обезбедиме и побрз транспорт и помалку ангажман во и надвор од Криволак. Мислам дека ова покажува кои се капацитетите на нашата армија и дека не е случајно тоа што е таа веќе НАТО армија. Во моментот веќе еден месец инженерискиот батальон е излезен на терен за извршување на инженериски задачи на армискиот полигон Криволак. Задачата е да се изработи нова и да се реконструира постоечката инфраструктура на армискиот полигон Криволак со цел, со крајен исход да се обезбеди систем обиколница околу периметерот на границите на армискиот полигон Криволак и внатрешно поврзување со некоја вкупна должина од околу 75 километри. Ја изработуваме задачата со еден спрек на инженериски машини. При тоа сме дојдени некаде до околу во првата фаза на изведување на задачите, но установат уште 3 фази на изведување на задачите. Од прилика целиот вкупен ангажман би требало да биде околу 120 ефективни работни инженериски денови. И како што се одвиваат работите, целата задача, односно мисијата зададена, треба да се заврши некаде околу крајот на октомври, почетокот на ноември.